И две недели по лидерската седба не се назира компромис меѓу власта и опозицијата за уставните измени. Закопани во собствените ровови, Ковачевски и Мицковски речиси секојдневно пласираат изјави кои ни оддалеку не навестуваат дека двете страни прават обиди за модификација на своите позиции, а уште помалку дека се приближуваат кон можен договор за промена на уставот. Ковачевски денеска ги повтори тезите што е она со кој ВМРО-ДПМН е напреднал од минатото во поглед на уставните измени и дека единствена точка на заплет е составот на идната влада, без ДУИ која ја побарал Мицковски или влада на едно големо и широко обединување што е предложил Ковачевски. Сега имаме позиција во која што ВМРО-ДПМН не е против уставни измени и внесување на делови од други народи во преамбулата на уставот. Втора работа, дека ВМРО-ДПМН е подготвено да влезе во владата. Исто така беше кажано на пресконференцијата, што потврдува нешто друго. А тоа е дека исто така не важи веќе дека оваа влада нема легитимитет и дека собранието нема легитимитет да носи одлука во делот на продолжување на европскиот пат. Партијата ДУИ да не биде дел од владата, јас сметам дека треба да биде влада на големо, широко обединување во која треба да учествуваат сите. Тезите на Ковачевски Мицковски ги нарече лажење на отворена сцена. Ги повтори двата предлога од опозицијата за кои власта треба да се изјасни, споделувајќи со јавноста информација дека наводно наредната недела пратеничката група на СДСМ или на ДУИ ќе излегле со идеја да немало веќе техничка влада. Ние гледаме континуирано лажење на отворена сцена. Еве подготвени сме да нема техничка влада. Не е потребна влада од народот. Не ни е потребна техничка влада. Еве, потребно е да отидеме час поскоро на избори и народот да си ја каже волјата. Да сумирам, има два предлога на маса, одложен ефект, предвремени избори, гаранции, социоекономски пакет и да го вратиме достоинството на нашинците во Пиринскиот дел на Македонија. ВМРО-ДПМН и натаму го чека одговорот од власта за овие предлози, пошто е веднаш подготвен да седне и да се разговара за динамиката на реализација, рече Мицковски. Од друга страна, Ковачевски зборува за избори, откако евентуалната широка влада ќе ги изгласа уставните измени, ќе го затвори скринингот со Европската унија и барем да затвори две поглавја од првиот кластер фундаменти.